Председателот Обама верува дека не се потребни воредни чекори за да се спречи банкрот на САД. Убеден е дека Конгресот ќе зголеми границата за задолжување пред крајниот рок на 17 октомври. Тој понуди да преговара за промени на законот Обамакер и за намалено трошење, но одбива да се ценка додека републиканците не ја кренат блокадата на владата. Никогаш до сега партија не се заканила дека САД нема да ги плати сметките, освен во 2011-та, кога исто така спикерот Бейнер и некои исти луѓе од представничкиот дом мислеа дека така ќе добијат предност во преговорите. Човекот што се самозапали со бензин на шеталиштето Национален мол во Вашингтон почина во болница. Бил толку повреден што можело да биде идентификуван само според ДНК. Се истражува мотивот за самозапалувањето што се случи само еден ден откако полицијата застрела жена која дивееше со автомобил во близина на Конгресот.